Dobro večer. Vije ste na Vistinskata frekvencija, jedan televizija. Ja sam Jadranka Kostova, a ovo je delo dotvoreno to studio. Moj gostina je Miroslav Šipović, koji bješe predsjedavač na Sovjetotno opština Centar od 2013. do 2017. I prvo obvine tvo slučaj od predsjedavač. Stanuvaše zbor za potočno slučaj od mašinu promet. Dobro dojdovte, dobro večer. Ова ќе биде ексклузивен, да речам, ваш настап, бидејќи не сте зборувале јавно на телевизија за сето она што вие го поминавте со вашето приведување, апсење, судскиот процес, кој на крај, да кажеме, заврши така што обвинителството го повлече предлогот. Добро вечер, јас користам прилика вам и на вашите гледачки, да им го честитам денешниот празник. Благодарам. ВМРО-ДПМН сега во овој период на година и пол до две, нели, како има опозицијски статус, сите процеси што се водат против незините функционери ги третира како политички мотивирани. Но, еве да се подсетиме дека во периодот кога владееше ВМРО-ДПМН, начело со Никола Груевски како премиер, Македонија честопати се наоѓаше во меѓународните извештаи, извештаите на Стејт департментот, како држава во која има сомнеж за политички мотивирани судски процеси. Некаде 2013-та, 2014-та и вашето име се најде во еден таков контекст во извештајот на Стејт департментот. Да. Затоа и сакам да подсетиме, еве за прв пат, да проговориме на сето, за сето на што вие го поминавте, но особено за мотивите, сценаристите и режисерот на целиот тој, да речам, судско-политички циркус. Иако да се седи, да се биде во притвор толку време, не е циркус, но тоа е тоа. Сакам вака да почнеме. Се сеќавам дека, значи, вие сте избран 2013-та се, да, на пролет локалните избори. Април мај. Да. Општината Центар, една од 3-4 беа се насе. 4 вкупно. Една во Скопје, другите беа. Јас 3,5 велам, еднак беше како селска општина. Да, Ранковци. Да. Во која социјалдемократите добија свој градоначелник, но во општина Центар има едно многу тенко мнозинство. 12 советници од коалицијата предводена од СДСМ, а 11 коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН. Сега, ако во мај, кога се конституираше Советот, некаде... Кога мај, да. Вас ве апсат неколку месеци подоцна, октомври. Да. Ај за апсењето прво. Вие сте во Америка, таму е вашиот син со семејството. Така, да, да. Тој живее таму. Значи, мојот син живе во Америка, имаше тогаш проблем со коленото и беше на операција на колено, договорени бевме со него, јас да појдам, да му помогнам околу рехабилитацијата после операцијата. И тоа се случуваше. Како гром од ведро небо испана едно утро, кога ми се јави од Скопје, дека почнува некоја акција, аз поименам се што станува збор. Меѓутоа гледам 11 луѓе приведени, меѓу кои мојот брат, останатите, да речам, 7-8 воопшто не ги познавам луѓе. И сите тие добија по 30 дена притвор. Јас избезумен гледам дека и по мене се трага. Веднаш, бидејќи имав карта нели со повратни термини, веднаш преземав активности да сменам карта, да ја сменив, го скратив многу времето на доаѓање на седење таму во Америка, така да. Но вие и преку некоја од телевизиите се вклучивте телефонски, да, кои најавивте на дека на Телма, специјално, така, да, дека ќе се вратите во Скопје. На сите телевизии, сите новинари кои се јавија во меѓувреме, бидејќи мојот број е познат, јас не го менувам никопат. Значи на сите кажував, јас ги сменив картата, ќе дојдам со тој и тој лет на тој и таа дестинација, во толку часот ќе бидам во Скопје, и сепак тоа не беше доволно за истражниот судија Иван Џолев во тоа време. Иван Џолев е Иван Џолев беше. Сега претседателот на Кривичен. Сега претседател на Кривичен, тој беше истражен судија тогаш и тој издаде меѓународна потерница по мене и јас бев. Иако најавивте дека ќе дојдете. Јас мене ме уапсија во Виена со бординг карта пред влез во авионот. За Скопје. Австриските власти не ви понудија
некаков азил или вие да побарате. Значи, иако, да, вие рековте се враќате во Скопје. Значи, јас по секоја цена реков ќе се вратам, бидејќи на вистина, никој под во животот нити сум крадел, нити сум лажел, така да јас ќе истрапам се и ќе докажам дека сум невин. Тоа беше мојата премиса цело време. Иако во меѓувреме мојата сопруга тука имаше воспоставени односи со австријскиот амбасадор и беше понудено азил да останам таму, меѓутоа јас тоа го одбив категорично, дури и на првото сослушување кај судијата на Истражниот судија во Австрија, реков веднаш ќе откажувам од сите мои човеки кои права и слободи, веднаш да ме пратите во Скопје. А вика ќе те судат и за нешто што не си направил. Чуј, јас не сум криминалец, јас сум мал бизнисмен, мал политичар. Ќе идам таму и ќе докажам дека сум невин. Но вие доаѓате и се случува оној типичен спектакл од апсење кога владееше ВМРО-ДПМН Игруевски снимки со вашето приведување со лисици излегоа. Значи, јас бев донесен некој полноќ во затворот во Шутка, потоа таму немаше место, како што е ред, па беше хаос еден, па немаше кревет, па и така натаму условите никакви. Предходно сите беа уапсени. Од авион ве носат во Шутка? Да, да, не да. Одите на распит на истражен судија? Значи, иако е, јас не знам тоа, значи адвокатите зборуваат дека иако е правило, дека веднаш после екстрадикцијата треба да се однесе обвинетото лице кај истражен судија, да даде исказ и потоа се носи во притвор. Меѓутоа, не, мене ме однесе во притвор и после три дена дојде истражниот судија со обвинителката во затворот во Шутка да ми земат исказ. Што воопшто не беше пракса. Не ве спроведоа до... Нити ме спроведоа до судот во Кривичниот суд во Скопје, нити ништо, него судијата и обвинителот дојдоа во затворот во Шутка и во амбулантата таму во Шутка јас дадов исказ. Се мало ќе одскокнам, но морам да ве прашам. Да. И како го доживеавте фактот дека вашиот истражен судија Иван Джолев е избран сега во ова време за председател на Кривичниот суд? Јас само се чудам на такви комбинации, меѓутоа не можам да ги разберам тие односи внатре во судот. Добро, вие сте во притвор 8 месеци. Вкупно во Австрија бев 40 дена и тоа за подсетување, бидејќи инсистира во Австрија да ме вратат веднаш. Екстрадицијата по брза постапка беше одобрена и нашата полиција не доаѓаше 17 дена да ме земе од Австрија, него ме оставаше да чекам во Австрија да дојдат они. Значи, одобрена екстрадиција, 17 дена не доаѓа да ме земе. Вие нудевте гаранција да, за да ве пуштат да се браните од слобода. Да. Станови, дури мислам и дел од функционерите од Социјалдемократскиот сојуз ги нудеа своите станови како гаранција дека нема да избегате. Всушност, вие бевте надвор, па се вративте. Значи, на такво обвинение какво што е се едно, јас дојдов тука и реков ќе се бранам тука. Потоа еднаш понудивме мала гаранција, мојот стан да речеме сопруга да го понуди, судот го отфрли демек мала гаранција, после повторно поднесовме гаранција во која што мајка ми, братучиот ми, потоа и Заев се понуди, и тој свој стан понуди, Шекеринска се понуди и таа свој стан понуди, така се присобра прилично голема сума за како гаранција. Исто така и другите обвинети што беа во притворот понудија своји гаранции, така да негде вкупната сума беше околу тоа што не обвинува за милион евра, значи некаде околу милион евра беа сите гаранции. Меѓутоа, судот во тоа време под раководство на Панчевски, Владимир Панчевски издаде некоја комбинација, вика: "Добро, на сите што дадоа гаранции, напиша писмо, добро, вие сте дале гаранција за присуство на судење, меѓутоа да знаете дека во случај на пресуда, ако има штета, штетата ќе се наплати од гаранцијата." И нормално сите се исплашија и јас нормално на сите им реков повлекувајте и гаранциите, затоа што вие не се знае како ќе пресудат, тоа правда нема, него тука. Добро, вие немате искуство во судот, но вашите адвокати што би велат? Тоа е во обичаена практика. Адвокатите велат вака, значи тоа се коси со европските конвенции за гаранции. Едно е, да, гаранција за присуство, друго е надоместна штета. Кога јас давам гаранција за присуство, давам гаранција за присуство, дека нема да бегам, не викам гаранција за надоместна штета, бидејќи ние знаевме дека каква пресуда сака, таква ќе донесе. Тука нема дилема. Нема дилема на какви докази имаш, какви докази има. Во тие 8 месеци додека сте во Шутка, во притвор, што се случува? Течат распитите? Добро, распитите. Значи, на моје инсистирање,
почна расмитите, бидејќи еднаш неделно во петок обично доаѓа судија од кривичар и ги посетува сите затвореници во келиите и ги праша имате проблеми, немате проблеми. Јас дигнав голема узбуна тогаш, зошто не се почна со мојот процес, што се чека, што е ова бескрајно ли ќе чекам и така, добро, ќе видам, чекај. И така како бајги се направи некој притисок, во суштина тогаш беше на посета беше вториот судија што ми беше мене процес Сандра Каранович и веројатно таа пренела на првата судијка дека треба јас барам процесот да почне и процесот некако почна и имаше навистина добар ритам на еднаш месечно најмалку имаше рочишта, меѓутоа сето тоа течеше така бидејќи судот не можеше да најде вина кај нас, него се нешто се докажувавме на некој споредни работи. Како најднаш ме пуштија после 8 месеци? Што беше, аха, што се случи? Аха. Да, значи после тоа, после гаранциите кога Панчевски на сите им пиша дека може да се искористи како надоместна штета, ги повлекува гаранциите и последна мојата сопруга ја повлече гаранцијата и после 15 дена не пуштија да се во куќе притвор без ништо. Така да кажат, ние кој ќе кажеме, така ќе биде. Нема ваше право, немате вие никакви права. Не, само ние како ќе кажеме, така ќе биде. Мислам, ние така го разбрахме. А дали судскиот процес се одвиваше како што треба, да речам, не знам која. Јас генерално немам забелешка на судскиот процес, мада цело време додека траеше процес јас инзистирам на поголема брзина. Значи да се забрзаат работите, иако ми се случи пех и еден дури сведок кој го повикавме, почина на сред судење. А распитот кај стражниот судија како се одвиваше на целата група? Јас тогаш не бев кога била целата група, значи тогаш во Америка, меѓутоа тие другите луѓе кога ноќта ги прибрале тука во Скопје и ги однеле кај истражен судија, кажуваа дека Тони Јакимовски од УБК бил присутен цело време. Шефот на кабинет на Сашо Мијал. Цело време бил присутен на давање на искази, распитот. Во кое својство тој бил присутен? Не знам, никој не знае. И цело време суфрила и дофрлува и на обвинетите, и на обвинителството, и на обвинителката, и на судијата. И тоа студијата Иван Жолев го дозволува? Па, очигледно. Ајде да дојдеме... И само што е најчудно там, значи тој бил присутен, а обвинението било, да речеме, парафразирам, машино промет не платил 17 милиона денара данок. Значи за неплатење данок не е кривично дело. Непријавување данок е кривично дело. Меѓутоа, Жолев тоа го прифатил како аргумент да ги 8 души да стави притвор. Ајде сега... Нели, вашиот случај, како што реков, беше и во State Department-от извештајот, да, регистриран како можен политички мотивиран. И тоа мотивиран. Во два извештаја, во 2013 извештајот и 2014. Така, но и ние новинарите пишувавме, бидејќи беше да. Многу густо во Обштината Центар во Советот. Так. Еден советник повеќе има СДСМ, а сите имотни интереси на раководството на дел на фамилијата, кој што се нарекуваше, беше елоцирана во епицентарот на Скопје. Или веројатно Скопје 2014 уште повеќе. Така, тој се превршуваше. Имаше ли обиди предходно, да речеме, дали сметате дека тука лежи? Да, апсолутно, само тука е проблем, бидејќи поводот за да се, мене ми е интересно што реков тоа психолошки се издаваат. Случајот е врзан за приватна фирма Машино Промет, да. А МВР му дава кодно име председавач. Вие сте председател на Советот. Јасно е таргетот што е. А имаше ли обиди во тие 5 месеци да се обезбеди некој советник од спротивната страна и слично, бидејќи? Да ве подсетам, во предходниот состав на Обштина Центар, ВМРО-ДПМН успеа да земе двајца советници што беа во коалицијата со СДСМ. Значи, имале таква практика. Не, за волја на вистината, тие беа самостојна настап. ЛДП имаше самостојен настап и НСДП имаше самостојен настап. И тоги, таквите советници ВМРО ги одзема на своја страна, ги привлече. А меѓутоа, во овој случај, ние бевме да, сите во коалиција. Но тие водеа кампања контра ВМРО-ДПМН и потоа како се конституира Советот, се преклонуваат. Значи, имаше случаи со мене. Например, на два пати ми приоѓа мој познати луѓе
кој ги знам, и ми нудеа да да соработувам. Најва дека не може да ми понудат да предам во ВМРО, меѓутоа да соработувам со нив, да не бидам ригорозен, јас тоа категорички веднаш ги одбив, и неколку други советника исто се пожалија дека им приоѓаат луѓе кои им нудат вработувања, пари, станови, не знам што све, само да предат и да гласаат заедно со советничката група на ВМРО да помага. Знаеме дека тешки битки се водеа околу деталните урбанистички планови во Обштината Центар. Така. Но вие кој ќе излезете од притвор, ќе дојдат и тие теми на дневенет. Ова сакам да ве прашам. Кој сметате дека е режисерот на ова сценарио за ваше притварање? Затоа што со вашето притварање односот на советниците е пата-пата. Значи, почетокот, не, само што дојдовме ние, заклучивме дека Скопје 2014 треба да се прекине, нели, и тоа беше и обшта кампања на целиот Социјалдемократски сојуз во тоа време, и преземавме активност на Советот да се поништат 4 детални урбанистички плана на централното градско подрачје. Мал Ринг, Голем Ринг, Исток и Запад. Тоа е епицентарот. Тоа е епицентарот на Скопје, кај што беше на висите Скопје 2014. И тие беа на дневен ред на Советот за поништување, и тогаш настана на шамарите од Центар. Значи, тоа нападот на со називот шамарите на Центар, мислам, се багатилизира случајот, бидејќи тоа покажува до кај се организира на разни фронтови, так, нели, так, за да се протнат тие дупови, па и на таков начин во кој за жал се вклучија и некои владици од МПЦ, так, со лажната информација дека, нели, општината Центар црква ќе руши. Ќе руши црквата. Свети Константин. Што воопшто не беше точно, ние сакавме да поништиме детален урбанистички план, да речеме кај што е црквата, меѓутоа и во претходниот, а кога се поништува еден, претходниот важи. И во претходниот детален урбанистички план беше истата црква, така да немаше ништо врска со црквата. Значи тоа поништување неке анулираше црквата. Не, ја анулираше, меѓутоа тие направиа таква фама, иди после убеди ги толпата луѓе кои што со камења, со јајца, со патлиџани, со што све компени маваа по нас, и дека се заради нешто друго. Значи, целите беа на ВМРО, ВМРО беа Скопје 2014, да се доизгради, да се плати и се тоа да се заврши. Тоа го направива со моето апсење, бидејќи кога ме уапсија, советниците беа пата-пата, значи буџетот на општинскиот центар за 2014 година мораше да се добие, да се изработи во соработка со ВМРО, бидејќи тие мора да го гласат, бидејќи никој немаше да го изгласа, така да од тука почна она да омекнува, да отапува оштрицата на нашите напади кон Скопје 2014. Добро. Потоа ќе разговараме, да. Нели, јас ви постави прашање веќе кој стои, нели, кој е режисерот. Добро. На тоа, но веќе кога идеме за овие дупови, вие кога излеговте од притвор, после тие 8 месеци, доживеавте, па вашите социјалдемократи да ве третираат како предавник. Така, да. Вие како председавач на Советот ставивте точка на дневен ред на кој СДСМ и градоначалникот Джерновски беа против. Така. Значи, тоа се омекна со целата судска процедура со притворот. Значи, јас во принцип сум легалиста. За мене почитување законот е прво и основно, без разлика каков е. Добар, лош закон, јас го почитувам секојпат. Кога го излегов од притвор, некаде, не знам, 15 на 20 дена после тоа, 11 советника од ВМРО ДПМНЕ ми доставија писмен предлог да се стават на дневен ред точки кои они ги барат. Значи, тоа се во врска со дуповите околу водно и така натаму. И тоа е согласно законот, согласно деловникот на... Од кога законот тоа го предвидува? Законот од првиот закон, уше, кој е за територијална распредела, 90 и која година беше таму. Uh-huh. Значи, законот за локална самоуправа, статутот на општината Центар, но ти, и деловникот за работа, но, на Совета. Но имаш и промени нешто во... Не, тоа е друго за законот за просторно и урбанистичко планирање имаше промени. Меѓутоа законот за локална самоуправа кажува дека ако една третина од советниците достават барање до председател на Советот за да се стави точка на дневен ред, тој мора да стави на дневен ред. И јас ја ставив. Социјалдемократите беа против воопшто да ја ставите точката на дневен. Социјалдемократите беа против воопшто и градоначалникот беа против да се стават тие точки, значи усвојување на детални урбанистички планови за потекот водно отприлика. Тие беа против да се стави тоа, меѓутоа јас им објаснив дека тоа мора да така да биде. Уште повеќе што додека јас бев во притвор, тие 4 спорни урбанистички планови околу водно, ВМРО ДПМНЕ имаше направено измена на законската регулатива, законот за просторно и урбанистичко планирање, во кој што децидно стои председателот на Советот е должен да стави точката на дневен ред повторно, значи го цитираат и законот за локална самоуправа, и
председателот на Советот е задолжен да се донесе одлука на таа седница. Но имаше и нешто дека намерно се променија некои членови, затоа што не и одговараше на владачката структура, бидејќи нема мнозинство во општина Центар, префрли одредени ингеренции на Министерството за транспорт и врски. Значи, тоа беа, значи, се сеќавам на дебатата во собранието кога се менуваа тие членови. Значи, генерално, на кратко ќе објаснам. На заменување Тодорович не успеа да го заврши процесот за усвоување на 4 детални урбанистички плана околу водно. Ние протестиравме тогаш и го спречивме и тие планови не беа усвоени. Кога ние дојдовме, бевме информирани дека во собранието нешто ќе се менува и дека нема да има потреба веројатно од усвоиње на Советот, дека тие ќе станат активни. И ние затоа, за да го предохитриме тоа, направивме седница на Совет, у кој што кобајаги ги усвоиме тие детални брички планови, а ние усуштине ги отфрливме и со тоа ставивме крај на таа процедура. Арнома ВМРО ДПМНЕ во собранието на преизмена на Законот за просторно и урбанистичко планирање, во кој што вели таквите планови во кои што се отфрлени на последната седница на Совет, можат да се вратат повторно во колку Министерството за транспорт и врски утврди дека нема добро образложение зошто се врат, не се усвоени. Значи, што може една владеачка структура? Да измени закон, ако ја изгуби локалната, ќе измени некој член со кој ќе може да го протне, ќе може да притвори некој кој смета дека може да им донесе промена, а кој ќе влезеше во Совет доколку вие заминавте, нели, пошто процесот траеше, ако ве осудат? Значи, секоја советничка група има свои листи, така. И од тие листи влегуваат или советници. Ние до 12 од стасавме, значи и така добивме 12 советника. Нашата листа беше 23 и 13-ти од нашата листа беше од ВМРО-НП, господинот Любомир Медарски. И тој потоа ми тврдеше дека кога мене ме притвориле, го викнале во УБК и му рекле: "Кажи што ти треба. Што сакаш све, ќе добиеш само да бидеш со нас." Пазите, тој воопшто не е советник. Значи, они планираат мене веднаш да ме осудат на брзина, подолго од 6 месеци, бидејќи тога автоматски ќе ми престане мандатот, и 13-тиот ќе дојде на моје место, така да они ќе имаат тогаш... Но се сеќавам, господинот Медарски демантираше јавно. Не, тој јавно. Категорички, тој ви го, како, Бог да чува, јас тоа нема да се случи. Воопшто нема да... Зошто УБК би го викала? Предходно споменавте на распитот шефот на кабинет на директорот на УБК присуствува, во кое не знаеме во кое својство. И зошто судијата истражен му го дозволува тоа присуство? Јас тоа не можам да одговорам, бидејќи не знам на вистина. Меѓутоа, сите зборува дека УБК не е предмет на работа низина ова, да речеме, ваков економски криминал кој што на кој што бевме ние обвинети. Дали може би се заинтересиравте, дали да побарате од СЕО, дали ви е бил преслушуван телефонот, сигурно, предпоставувам се. Но дали знаете, дали имало телефонски разговори во така наречените бомби, во кои за вашиот случај се зборува или се планира нешто? Значи, господин Заев ми дозволи да ги слушнам десетина разговори кои се односуваат на мојот случај, во кој што во тоа време шефот на УБК и се јавува на министерката и вели: "Оној неич, ноќеска ќе го апсине." И таа вика: "Дали знае шефот?" "Да, му пуштив SMS." Вика. Тоа е еден разговор. Следниот разговор, министерката му се јавува други ден на истиот господин и му вели: "Абе, главниот ми го нема, вика, не бил тука." И понатаму се јавува во некој разговор и министерот нивниот за надворешни работи на ВМРО, на Република Македонија во тоа време ВМРО. Значи, кој вели: "Абе, со Јанкуловска разговор, и кој, шо ми правите, имам кризен менеджмент, сега треба правиме, вика, сите амбасадори ми се наглава, шо да правам, како да се бранам. Дајте список сега кои све наши сме апсели, сме затварали, за да можем да се бранам така пред амбасадорите." Тие се генерално... Значи, од првиот разговор што сега ми го споменавте, излегува дека првиот човек на УБК стои, бидејќи, како што вели, на шефот преку СМС го информира. Тоа е, јас доста за така го ми слушнам до тој телефонски разговор. После колку време, додека трае нели судскиот процес, во даден момент обвинителството го повлекува обвинителниот акт, обвинението? Значи, за ваков случај сите зборува дека прво обвинителството треба да направи вештачење, меѓу се работи за економска работа, за техничка работа, и потоа да се подигне обвинение. Меѓутоа, обвинителството тоа не го прави, се знае од кој побуди.
На крајот ние инсистиравме како винети да се направи вештачење и го направи државниот завод за вештачење како се ката. Тој го направи вештачење, вештачењето апсолутно каже дека се што ние говоревме се е така. Значи ние не сме совршени, ние не сме безгрешни, меѓутоа дека не сме криминалци, тоа апсолутно потврдено беше во тој извештај и обвинителството немаше никаква друга можност освен на завршни зборови да го повлече обвинението. Значи цел процес чим сте стигнале до завршни зборови за да го ви изненади тоа? Не, за мене само тоа беше очекувано, значи и само тоа беше праведно да речам во тој случај. Иако цел се е неправда, меѓутоа јас немаше да се помирам, а со било ослободителна пресуда, со некој ослободителна условна пресуда, со ништо немаше да се помирам ако не беше вака повлекување на обвинение. А значи вие 8 месеци во притвор. Да. Тоа е неоправдано. Јас 7 души плюс. Да. А тужевте ја, тужевте државата и добивте? Да, за жал, повторно, сега со моите си имам проблеми, не го почитуваат мојот... Социјалдемократите, сакате да кажете? Да, да. Сето тоа што јас го истрпев, не го почитуваат. Значи, судот, прво, правобранителство понуди 2000 денара на ден, одштета. И јас само реков, вие 2000, јас 4000, ајде вие идите 8 месеца, секој ден, јас ќе ви плачам. Потоа, сега добив пресуда, 6000 денара на ден. Од судот? Од судот, тоа се мега 23-4 денара, тоа му е како еден пратеник, да речеме, за 7-8 месеца. За патни трошоци. За патни трошоци да земе. И јас реков одма, давам јас 200 евра, ајде, Министерството за правда, кое? Министерството за правда е надлежен, министерката, давам 200 евра на ден, една недела само да иде у шутка. Но ова е конечната сума. Конечно, толку. Јас не, веќе да ви кажам, нити имам волја да се жалам, нити имам волја да имам посудови. Значи сакам да фрлам пози себе, праши на свој. Не ве поединци ќе се смислат нешто користејќи ја моќта. Да. Ќе направат нешто и сега од народните пари од државен буџет ќе се плаќаат нивните вакви луди сценарија. Така е, меѓутоа државата мора да си плати за тоа за да ја боли, за да не се повтори. Значи државата треба да си направи механизам кој што сгрешил па и тој да плати. А се жалевте во судот за човекови права, да, во Страсбур? Да. Во Страсбур кое се жалев... право ви е повредено, сметавте? Да, веднаш по излегување од притворот, бидејќи имав несразмерно долг притвор, поднесов жалба до судот за човекови права во Страсбур и јас и брат ми. Имавме неколку дописки и преписки со судот за човекови права и очекуваме сега деноиве овој месец да речеме дека ќе дојде конечна пресуда. Да, и тоа таму траат процедурите, да, неколку. Да, тоа е веќе од 2014, значи се жалевме, сега очекуваме пресуда. А во периодот кога се вративте од притвор на работа, нели, во советот на центар, каде што веќе и вашите социјалдемократи ве третираа дека сте предавник. Мислам дека не го заокруживме тој дел. Ја ставивте точката на... Да, јас ја ставив точката на дневен. И... Значи, дуповите со... за водно, така за водно, да. Значи, тоа беше законска обврска. Меѓутоа, градоначалникот сакаше да прави политика, а јас... Жерновски. Јас воопшто не мислам да направам политика. И тој ја напушти седницата на совет, иако беше има обврска да седи на седницата на совет. По него ја напушти сите советници од мојата советничка група. Значи, останавте вие од СДСМ и 11 во Мороци. И јас, интересно е што кога почна седницата, службите кои што ги контролира градоначалникот, ни доставија изводок од законот. Значи, да нема дилеми дека ќе погрешиме нешто, но изводок од законот како треба да се однесуваме, во кој што стои повторно на што кажам, дека председател на советот е должен да одржи седницата и на таа седница да се донесе одлука. Не вика каква одлука да се донесе. И јас, кога го имам пред себе, и викам, ќе одржиме седницата. Давам пауза која се тида, ги молиме да се вратат, не ќе да се вратат, јас ја продолжувам седницата, јас гласам против, 11 советника во мора да гласаат за, и со тоа автоматски дуповите беа усвоени. Чекајте, ако беа сите присатни советници од СДСМ, ако со се вас 12 и 11, да, ако они беа против, значи ке бевте 12 против, немаше да поминат... Немаше. Дуповите? Немаше. Не може, мислам, бројки да се тие, 12 со 11. Сова сакате да кажете дека другите советници од СДСМ изработија за дуповите? Јас сакам да кажам дека погрешна политичка проценка тога се направи и напуштањето на седница на совет беше апсолутно непотребно. Значи, јас, кога излегов во притвор, бев многу популарен во државата. Многу популарен. Потоа,
Ми се скрапја крилата. Ке мотивирате некои од политичарите да посакаат во притвор за да им порасне. Бујрам, јас давам 200 евра, 200 евра на ден. Да, нема проблем. 200 евра на ден давам нека идат во притвор да видат како е. Значи, ова тврдите да останеа сите советници. Согласање 12 против 11. Значи, јас гласав против. Не ке поминеа дуповите, тоа. Јас гласав против, ако гласа и они. Не говорам да не напуштеа СДСМ-овските советници. Јас гласав против. Ако гласа и они против, ќе си беа 12. Значи, потоа значи ова како со законот за јазици мора да објаснам малку различно во советот. Значи потоа според законот за локална самоуправа, председателот на советот секоја одлука во рокот 3 дена треба да потпише како одлука и да му ја достави на градоначалникот за да објави услужбен гласник. Градоначалникот цени законитоста на одлуката, иако е законита, ја потпишува и ја објавува услужбен гласник и таа важи. Меѓутоа, ако цени дека не е законита, градоначалникот му достава на председателот на советот информација дека не е законита и дека нема да ја потпише. Јас таква информација градоначалникот добив после некои 15 на дена, иако во рокот 7 дена требаше тоа да го направи, и потоа председателот на совет повторно е задолжен што ќе добие таква одлука во рокот 15 дена да закаже седница на совет на која што ќе се гласа дали градоначалникот имал право, законско право да не ја потпише одлуката. И ние ја свикавме таа седница, овој пут сите седеа советници на своите места и јас гласав воздржано за тоа дали градоначалникот имал законско право да не ја потпише таа седница, бидејќи апсолутно немал никакво право. А како гласаа да другите од СДСМ? Од СДСМ гласа против, ВМРО гласа за и автоматски не се усвои заклучокот дека градоначалникот има право да не ја потпише таа одлука, бидејќи немаше апсолутно никакво право. Меѓутоа јас му давав простор, од речи ќе се жали на Уставен суд, нема проблем, му давав простор, се жалеше на Уставен суд и после, не знам, 6-7 месеци дојде одлука од Уставен суд дека нема право градоначалникот за тоа и мислам некаде така после се добро, зависи и Уставниот суд во кое време какви носи. Се едно, меѓутоа тоа е процедурата. Нема друга процедура. Бевте во тој еден период многу во некакви жестоки конфронтации со градоначалникот на Центар Жерновски. Дали е ова во причина или нешто повеќе? Не, јас потоа бев во конфронтација со него, бидејќи јас имам различен концепт од неговиот. Например, јас мислев дека ние треба да се држиме до нашите политички убедувања и да работиме на тоа дека општината Центар треба да се поништат, да се стопираат сите градби за Скопје 2014. Тој на пример имаше друга политика, тој онаа колонада на љубовта што вика така и комерцијална банка бивша таму што е, тој дозволи да се гради иако беше таа после 6 месеци од наше влегување. Таму тој дозволи да се гради, ја изгради и ја плати на изведувачот. Дозволи другите градби да продолжат, така да јас имав став дека тоа не треба да биде. И потоа на ситни работи стално се... И потоа тој стана член на социјалдемократите, да. А вие активен сте или... Не, јас кога тој стана, јас например, не знам дали се сеќавате, ја пишував многу работи во тој дека имаше една спогодба која потпиша со изведувачот за одложено платење на една година на некои обврски, а според законот за финансирање на единици на локална самоуправа секое одложено платење подолго од 30 дена се смета за кредитирање, а секое кредитирање мора да го одобри советот. Тој не побара одобрување на советот. Јас го цело време го прашував зошто. Значи, тука нешто јавно го прашував. Јавно го прашував, јавно го прашував, а тоа се работи за 88 милиона денара, не за денара 2. Потоа исто така гаражата кај позади Бунјаковец јавно го прашував зошто е изгради со по договор од Тодорович што е наследен пред 4-5 години, кое што гаража да речеме сега собира на 4-5 места повеќе него што беше една површина паркинг порано. И ред други работи. Тој не одговараше и дојде седница на Централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз и без никаква дискусија го прифатија за член на Централен одбор, за член на Социјалдемократскиот сојуз и член на Централен одбор. Малку е чудно, бидејќи тоа... беше председател на една помала партија. Од таму го избрка, таму дојде. И јас, штом тоа го направи, го известив председателот на Обштинската организација на СДСМ Центар да ме брише од резиденција. И веќе не сте член. Јас не се чувствувам член на Социјалдемократскиот сојуз. Непартиски сте сега. Јас секогаш сум бил ваков како што сум, размислувам со своја глава, имам своји мислења. Гласавте на последните локални избори 2017. Дали бев тука? Ако бев тука, гласов сигурно. Бев, гласов. Не, ве прашувам за кого. Се знае, ја за ВМРО не може да гласам. Што сега? Уште една минутка имаме, да. Горе-долу го раскажавме ова.
Која е вашата порака и до актуелнава власт, до вашите сопартици, бивши или како да ги наречеме? Значи, криминалот мора да се гони. Корупцијата е суштината на се. Корупцијата мора да се уништи. Секаде постои корупција. Меѓутоа, корупцијата која ќе те фатат некаде, фатен си. Нема тука, јас сум ВМРО, јас сум СДС, јас сум македонец, јас сум албанец. Значи, тоа, ако корупцијата се сосеше во корен, тогаш ќе имаме држава. Ако не се сосеше, ќе имаме големи проблеми. И секопат треба за криминалците притвор, за домаќините да ги разбереме, да ги провериме, да ги испитаме. Меѓутоа, не може политика со криминалците да се прави. Да, но сите се жалат дека се жртви на реваншизам, на политички мотивирани процеси. Сите што имале допирни точки со политика. Излегува дека 29 години никој од политиката и на државна функција или општинска не сторил никаков греф. Корупцијски или криминален. Добро, јас можам за себе да кажам, значи јас се долго сум у бизнисот, 20 години сум приватник, никопот не сум работел со државни фирми, никопот не сум работел во државна фирма, последно ми беше, ако се рачува на ЕМО Охрид, таа пропадна, таму бев работе, потоа приватно. Значи јас цело време независно од политиката си го заработувам лебот и си живеам пристојно. Така да јас би порачал на сите тоа да се борат, сите млади да се борат така да си го заработуваат лебот, а не да се борат да работат во некои јавни предпријатија кои што ќе затупат како луѓе, како личност. Господине Шипович, ви благодарам што бевте гостин во овој дел од Отвореното студио. Благодарам, беше чест. Ви благодарам за вниманието. Во понеделник ќе се дружите со колегата Сашо Ордановски. Ние се гледаме следниот петок, а сега за неколку минути следуваат вестите на 1 ТВ. Останете на фреквенциите на 1 ТВ. Војна нема никој.